Земјава ќе добие наскоро и 14-ти центар за болните од астма. Досега има 13, а 14-тиот ќе биде во Кичево. Ова го соопшти националниот координатор за астма, професор доктор Ангелко Ѓорчев, по повод Светскиот ден на астма, чие мото оваа година е „Можете да ја контролирате вашата астма“. Ние денеска можеме со гордост да кажеме дека немаме смртни случаи од астма, што е еден дострел со кој што не може да се пофалат и многу поразвиени земји во светот. Ние зацртавме и план да основаме, организираме и да ги ставиме во функција регионалните центри за астма во Република Македонија. Тие се веќе 13 на број и би сакал да искористам оваа можност да ве поканам, наскоро ќе бидете известени, за отварање на 14-тиот регионален центар за астма во Кичево. Најавено е и за оваа година глобалната иницијатива за астма, ГИНА, да ја започне наредната фаза на предизвикот за контрола на астмата, со воведување на систем за прибирање податоци преку интернет од земјите ширум светот, со што ќе се следи напредокот во намалување на хоспитализирани лица болни од астма. Во Македонија, според истражувањата, има околу 100.000 болни со астма, а на позитивна листа има седум инхалатори со кои тие можат да се лекуваат.